Hyundai Ioniq 3 со нова развиената форма на каросеријата Aero Hatch, која потсетува на неговиот брат од големото добро утро, Genesis GV60, веднаш го привлекува вниманието. Резултатот не е само коефициентот на отпорот од 0,263, туку и доволно простор за главите на задните седишта. Дизајнот на Ioniq 3 се придржува до познатата филозофија уметност во челик со чисти линии и минималистички површини. Купувачите ќе можат да изберат 11 бои на надворешноста и разни опции на украсни елементи и тркала, вклучувајќи ја и спортската N-Line. За својот погонски склоп, Hyundai се потпира на Electric Global Modular Platform со архитектура од 400 волти. Електричниот мотор испорачува до 107 киловати и обезбедува максимален вртежен момент од 250 њутон метри. Максималната брзина е 170 километри на час. Според Hyundai, две опции на батерии треба да овозможат WLTP опсег од 496 километри. Функцијата за брзо полнење пружа батеријата да се полни од 10 до 80 проценти за приближно 29 минути под оптимални услови. Оваа опција е овозможена со полнење на наизменична струја до 22 киловати. Карактеристики како што се Plug and Charge и Vehicle to Load ја подобруваат секојдневната употребливост. Hyundai го користи концептот Furnished Space, дизајниран да создаде удобна и пријатна атмосфера. Рамниот под и долгото меѓуоскино растојание обезбедуваат доволно простор за нозе, додека капацитетот на багажникот од 441 литар вклучува дополнителен мегабокс кој ја зголемува практичноста. Висококвалитетни материјали, некои рециклирани или биобазирани, и опционални остварувања за удобност, како што се седишта за релаксација или звучен систем Bose, ја заокружуваат понудата. За прв пат се користи и инфозабавниот систем Pleos Connect, базиран на Android Automotive OS. Ioniq 3 е развиен во Европскиот истражувачки центар во Руселсхајм, Германија, и ќе се произведува во Турција.